Со игла и конец во рака, денес средношколците од Средното општинско училиште Димитар Мирашчиев одржа работилница за зајакнување на женското претприемништво. Проектот има за цел да им овозможи на соодветен начин да ги усовршат знаењата и да научат на каков начин може да отворат свој сопствен бизнис. Директорката Марина Варадиновска вели дека настанот е дел од низата работилници, кои доправа ќе следат во следниот период, а во училиштето се одржува повтор пат. Пред камерите на медиумите таа останува благодарна што училиштето пружи модерни нови можности за учениците. Се одржува втора поред работилница од низата работилници кои што ќе следат дополнително следниот период, односно наредната учебна година. Целта на овој проект е зајакнување на женското претприемништво со цел одржување на модата во Македонија. Овој проект има за цел за сите учесници да им овозможне како на успешен начин да ги усовршат своите знаења и вештини, како и да научат на каков начин можат да ги направат првите чекори во однос на креирање на своји сопствени бизниси и отварање на свој претприемачки дух, пошто ќе бидат препознатливи на пазарот на трудот. Денешната работилница е само еден дел од големиот проект на текстилството, кој е предвиден во Македонија, рече словенечкиот амбасадор Грегор Прескер, а во истиот ќе бидат вклучени поширок дел од жените од ранливите групи со цел да се зголеми грижата за околината. Ово е само еден дел од поширок проектот кој ќе се случи тука во вашата земја, во повеќе општини од Штип, од Струмица, Прилеп, Богданци, Струга, Скопје, Команово, Тетово, така да во овој проект ќе биде вклучени поширок дел од жените од ранливи групи во вашата земја, од млади, ту не делиме по полот, ќе биде млади како девојчице и момци, и за цел има исто така да некако да се зголеми грижата за околината, се вклучена некако циркуларна економија. Во проектот тие работи кои се работат тука, значи се користат материјали кои се рециклирани, значи кои беше тврлени од некоја индустрија. Дека настанот има големо значење за училиштето, беа согласни модните дизајнери и професорите, кои велат дека на истиот учениците имаа можност да везат како и да ги применат старите традиционални изработки во секојдневието. Се радувам што после долги години се враќам повторно во Димитар Мирашчиев во оваа убава работилница и што имам можност повторно да работам со прекрасните професорки и директорката тука, кои не дочекаа со отворени раце. Денес имаме втората работилница од планираните 10 работилници кои ќе бидат тука во ова училиште. Вчера учевме како да веземе, имаме одлични резултати кои сигурно веќе ги снимивте, а денес работиме на пренамена и реупотреба на миленцата, кои сите ги имаме дома, односно како да ги внесеме во нашата гардероба и да ги направиме атрактивни за помладата генерација. Сакаме да ја вратиме минатата мода, традицијата кој што нашите баби и родители ги работеле, на младите да покажеме дека тоа е вредноста на Македонија и да покажат да направат свој дизајн сопствен со тоа што ќе бидат уникатни и ќе ги носат повторно на себе. Овој проект нас научи на нови работни вештини преку кои имаме можност да создадеме личен и професионален развој, а работилниците научат да веруваме во себе, во нашите идеи и креации и креативност, кои мислам дека се многу заслужни за секој млад човек. Инаку настанот се одржа во работилницата на училиштето, а на истата особено фокусот беше врз везот на текстилството, кој од секогаш бил баран во модата.